Почитували мои сограѓани, пријатели, соработници, нашиот град денес ја слави слободата. Денес без страв дишеме слободно. За денес ние вака слободно да зборуваме и да живееме се заслужни луѓето кои во 1944 година го дале својот живот за најценетото нешто, за слободата. Никако не смееме да заборавиме за храброста, доблеста и пожртвуваноста на сите оние кои ги дале своите животи во народно-ослободителната борба. Нека име вечна слава на нашите борци од народно-ослободителната борба. Слободата во секоја нејзина форма е причина човекот да ја чува и секојдневно да биде благодарен што ја има. Денес имаме вистинска слобода. Слобода на говор, слобода на изразување. Тоа не е веќе илузија. Денес празнуваме и имаме одлична причина за тоа. 73 години градот се развивал, модернизирал и проширувал. Имам јасна визија за тоа како го гледам мојот и нашиот град во иднина. Како ги гледам луѓето и моите сограѓани во него. Богата историја, личности кои празнувале и денес го даваат својот придонес, богата култура која што имаме и која што треба во иднина да ја негуваме. На иднината ќе мора сите заедно да работиме. Штип мора да остане градот во кој ќе се раѓаат, создаваат и созреваат нови кадри. Младите мора да ја превземат целата одговорност за иднината на градот, затоа што без нив нема иднина. Имаме план како сето ова да стане реалност. Веќе работиме на политиките да ги задржиме младите дома. Очекувам да покажат интерес и храброст и мудрост. Убеден сум дека сите заедно ќе успееме во ова. Имаме неповратни грантови за иноватори, неповратни грантови за млади земјоделци. Една од најважните работи е младинската гаранција. Младинската гаранција значи во одреден период државата да финансира директно пари од буџетот за бруто плата на млади луѓе кои завршиле образование и решиле да се вработат во домашни компании. За бизнис заедницата ова ќе значи бесплатно подготвување на кадрот, обучување на претходно теоретски подготвени млади луѓе со намера ако навистина вредат да добијат трајно вработување и да бидат корисни за нивната компанија. Имаме поддршка за млади талентирани репрезентативци. Спортот мора да го вратиме на врвот. Штип го заслужува тоа. Ова е градот на првиот македонски олимпиец Симеон Шутев, кој за жал повеќе не е меѓу нас. Брегалница, фудбалскиот клуб, ќе ја вратиме на вистинските патеки. Спортистите во градот ќе добијат услови за работа кои се неопходни за создавање на добри резултати. Само така ќе ги добиеме новите личности кои ќе продолжат да го афирмираат градот на секоја пора. Достоинствен живот заслужува секој. Во овој мој мандат ќе работиме неуморно за секој граѓанин да ги има елементарните услови за живот. Водовод, канализација, пристапен пат, осветлување. Нема да правиме разлика меѓу градски, приградски населби и села. По професија сум архитект и одговорно тврдам дека Штип ќе се движи во правилната насока. Урбанизација и модернизација ни е потребна. Огромни средства ќе заштедиме со воспоставување на соларни панели на јавните институции. Термоизолациони фасади, LED светилки за улично осветлување. Мракот во градот мора да стане минато. Пред се најважна ни е безбедноста на децата. Поради неосветлените улици, родителите секојдневно стравуваа за своите деца. Но ова е општина за сите. И така во иднина ќе работиме, ќе ја градиме, ќе ја негуваме нашата општина, нашиот град. Веднаш ќе се зафатиме со сите големи проблематики кои што ги имаме во нашиот град, зашто побрзо да се овозможат овие минимални услови за живот. Една мала поддршка, но се надевам од огромно значење е бесплатната градинка за самохраните родители. Ги поддржуваме и младите брачни парови да се осамостојат да формираат свој собствен дом. Општината ги намали комуналиите за 50% за оние кои што ќе изградат свој собствен дом до 150 метри квадрат. Изминатите недели бев во непосреден контакт со граѓаните и знам
колку им значи браната на река Отиња. Конечно, Штипјани ќе бидат сведоци на почетокот на реализацијата на нивниот сон. Кога сме веќе кај капиталните инвестиции и она што е важно за нашиот град, спортско-рекреативниот центар Суитлак е многу важен исто така за нашиот град, со отворен и затворен базен, сала за боречки спортови, аквапарк, велосипедски патеки. Го слушнавме крикот на младите и нивните барања. Овој проект е реализација на сите нивни барања и нивните соништа, но и нивните потреби. Јас сум градоначелник на сите вас. Моите врати се отворени за секој. Овде сме во ваша служба, јас и советниците, на кои сите вие им ја дадовте довербата. Ќе работиме одговорно и транспарентно. Мора да ги слушаме луѓето кои долго си ја работат својата работа. Насоките, вашите мислења ќе бидат патот по кој треба да се движиме, да носиме решенија кои ќе бидат резултат на квалитетниот живот. Убеден сум дека сите заедно ќе носиме победи за Штип. Тоа е начинот, тоа е демократијата, тоа е слободата. Уште долго да си ја славиме слободата. Нека ни е честит празникот на градот, 8 ноември. Ви благодарам.